Добар ден, почитувани гледачи, го следите најновото издание на емисијата Огледало на здравјето. Денеска ќе говориме на тема заболување на рбетот и негови повреди. По тој повод со нас во студиото е професор доктор Јордан Савевски, хирург, травматолог од клиничката болница Аџи Бадем Систина. Докторе, добре ни дојдовте. Добре ве најдов, благодарам за поканата. Болките во грбот се почеста појава, статистиките покажуваат дека се една од најчестите причини за отсуство од работа на луѓето. На што се должи оваа појава? И каква улога игра рбетот кај човекот? Секако рбетот е централната оска на човечкото тело која врзува главата со крлицата и долните и горните екстремитети. Почнува од базата на главата, завршува негде на каличниот појас. Рбето се состои од пршленски тела, кои си има свое тело и величината на телата е во зависност од тежината. Така да најгорните се со најмала величина, додека најдолните се со поголема тежина. Во рбето се наоѓа рбетниот мозок, кој всушност прави една конекција со сите сегменти на телото, а командата се наоѓа во мозокот, рбетниот мозок. Рбетот има заштитна улога за рбетниот мозок, меѓутоа, нажалост, е гнездо на многу заболувања и повреди. Кажете ни зошто се почести болките во грбот, односно рбетот? Значи, добро рековте, еден дел од отсуството во работниот процес се тие болки, кои со текот на времето, од начинот на живење, од физичката активност, од јачината на паравертебрална мускулатура, на народен јазик мускулатурата која се протега по рбетниот столб слабее. И нормално кога почнува да слабее, почнува дегенеративниот процес на старење и се во зависност како живееш, како се храниш, нели, така тој се појавува. И тогаш доаѓа до така наречен дискус или во народните широки маси ишијаз, се појавува и почнуваат болките. Доктор Савевски, колкав дел од граѓаните во Македонија имаат проблеми со грбот? Голем дел од граѓаните имаат болки во грбот, меѓутоа како сега животниот век се продолжува на граѓаните во Македонија како и во светот, толку тој дегенеративен процес е се поизразен и поизразен, затоа што има поголем сегмент на живење и поголема хирушка патологија за нас кои се занимаваме со згрижување на тие болки во рбетот. Ке може да ни објасните кои се најчестите деформитети на рбетот кај возрастните и кај децата? Деформитетите се јавуваат кај деца и кај возрастни. Меѓутоа етиологијата сосема е различна. Кај децата може да биде конгенитална, а најчесто идиопатска. Идиопатска значи не се знае причината од што е. Меѓутоа ако малце се чепни во фамилиите, се наоѓа некој со искривен рбет, што значи генетската основа е подлога за да се јави такви деформитети. Значи е генетско наследно ова заболување. Меѓутоа, идиопатската е околу 70%. Меѓутоа, конгениталната се смета за помал процент, меѓутоа се јавува и кај најмалата возраст. Та инфантилната од 1 до 4 години, јувенилната од 4 до 9 и адолесцентната која е најчесто од 9 до 14 години. Девојчињата кај адолесцентите е најчеста застапеност, додека кај јувенилните се јавуваат и кај девојчињата и кај децата. За разлика од нив, кај возрастните се јавува деформитет од дегенеративниот процес. Со текот на времето, реков уште еднаш, начинот на живење, на спортување, на јачина на паравертебралната мускулатура кој го држи рбетот стабилен, нели, почнува деформација на пршленските тела, понатаму лизгање на пршленските тела измеѓу себе и постепено разраснување на ткиво кое почнува да притиска на корените кои излегуваат од рбетот и на рбетниот мозок и почнува деформитетот и секако други симптоми како што се болки по екстремитетите, во грбот, во тој случај извесен дел се лекува конзервативно, извесен дел по хируршки пат. Како што споминавме, со годините рбетот се менува. Ке може да ни ги објасните овие промени на рбетот кои што настануваат со текот на времето? Раѓањето може да се родат децата со
грешки во формирање на пршленските тела. Еден пршлен место да има нормална висина да е како клин. Или пак еден дел од него да отсаствува. Тоа се вика хемивертебра. Или па да се спојат неколку пршлини измеѓу себе, кои покасно стануваат центар на искривувањето. Да. И како детето расти, почнува тој вербет да се искривува. Покасно се јавува, може да настани нарбетот таа идиопатска, да кажам, сколиоза. Сколиоза значи кривење нарбетот по осовината коронарна, односно во страна. Да. Или пак кифоза. Кифоза е пак во таа сагитална равнина. Назад кифоза, напред лордоза. Да. Понатаму, кај возрастните, и мала кривина која имале порано, или еден дегенеративен процес кој почнува да буи со текот на времето и начинот на живење, почнува да доведува до сколиоза или кифоза или некојаш мешана. Сколиоза. Значи има може и така, позади и напред. Сето ова во еден степен, после конзервативниот третман, а конзервативниот третман се состои во разни вежби, физикални терапии и кога таа кривина изнесува негде над 40 степени, се мери и се пратат децата од најмалите години, на секој 6 месеци се закажуваат контроли, преглед, понатаму сликање, рентгенски сликања, се индицира во еден момент само вежби и програми има посебен за сколиози, како би се зајакнала паравертебралната мускулатура. Понатаму има разни видови на ортопедски помагала, кои помагаат детето како расти, како дрвцата, нели? Да. Кога се со нешто му се помогне детето да се исправува, така и се случува и со нели децата. И на крај зборувате за оние појаси што се носат? Да. Корсети, разни видови на корсети. И на крај кога сето тоа не помага, кога кривината веќе надминува 40-45 степен, тука е хирушкото лекување. Секако конзервативниот третман е доста, меѓутоа е и хирушкиот третман застапен доста често. Значи тоа е како последна опција од кога другите не помагаат, нели? Хирушкиот третман за сите болести, деформитети е последната опција. Да. Доктор Савевски, од што најчесто се предизвикани повредите на рбетот, ке може да ни објасните? Повредите 70% се од сообраќајните повреди. Да. Некогаш не возевме ауто, па повредите се добива или во војна, почесто војна имаше, додуше и сега има војна, ни светот, или пак од пат, или се превртела запрежна кола, или паднал од коњ, или така. Денес, како индустријата, како автомобилизм се менуваат ден на ден, се мериме по тоа по колку коњи кола возиме и каква кола возиме. И така, бркајќи ги своите желби, доаѓа и до сообраќајен травматизам. Значи, еден од најчестите повреди на рбетниот столб се сообраќајните несреќи, значи. Другиот дел е пат од висина. Крадежништво, спортски повреди, порака до, еве се почнува сезоната, внимавајте кај се скокнува на глава. Секоја сезона имаме повреди од скок на глава во плитка вода, или пак кога се почнува да се црешите, сезона на црешите, црешата е меко дрво, паѓање од дрво, или кога се збираат оревите во септембар. И секоја има сезона кога стануваат почести тие повреди. А сообраќајките се константни за сите месеци. Значи тие се примарни. Доктор Савевски, кои начини на третман на повреди се практикуваат? Значи, во однос на повредите, прво и основно е легално насекаде во светот и кај нас да секое сомнение, не само повреда, некој секое сомнение за повреда на рбетниот столб треба да се имобилизира. Денес е стандард, така наречени spinal board. Тие се даски, односно штици, кои се денес фабрички произведуваат, али штица сегде може да се најди по широка даска. Некој помало врата или такво нешто, кое се става и пациентот се поставува на неда. Со тоа се имобилизира пациентот и се спречува секаква можност за накнадни оштетување. Бидејќи во својата пракса имам колешка која многу знае што значи да имаш повреда на рбетен столб, а да мрдаш со раце и нозе, односно
ние велиме стручно, нема невролошки испади. Да. Таа е била таква, меѓутоа кога дошле со првото фичо и ја стрпале внатре неимобилизирана, она ги добила невролошките испади. Што значи дека таквата имобилизација или поставување на вратот околу вратник, Да. кој ја држи главата во една фиксна позиција, Исправено. и оневозможува понатамошни движење на вратот, нели? А ова даска, спинална даска, оневозможува движење на сегментите на долниот дел на арбендот, превенира понатамошни оштетување на арбетниот мозок, кои се катастрофални по себе, мислам по пациентот, Да. по фамилијата, а и по едно општество како што е државата. Да. Се рачуна да еден таков пациент со невролошки испади, со парализа на горни и долни екстремитети во Америка кошта билиони долари. Да. Значи, Кажете прво ни- тоа треба да се направи. Пациентот се донесува и сето тоа може да го ослободи од таа имобилизација само онај хирург кој сега понатаму ќе почне да го лекува пациентот. Значи треба да се донесе во стручни раце. Така, значи поубаво да се почека на лице место каде што е повредата, околку да се направи паничен транспорт и стрпа пациентот во неадекватно возило и на тој начин му се нанесе Поголема штета на некој начин, повреда нели? и она што тоа го нема. А во праксата покажува дека тоа не е така и ретко. Откога пациентот биде хоспитализиран, односно ако има потреба од хоспитализација или имобилизиран стручно со разни видови на имобилизација, Да. постојат гипсови, разни видови ордози ги викаме со кои се имобилизира вратот и кога веќе дефинитивно е имобилизиран, поголемиот дел се враќа дома на лекување, а онај дел кој е со изместување, бара хируршки третман, се задржуваат на болничко лекување и има денес оперативен третман кој широм светот е развијан, а нашава држава, морам да признам, од 70-те години наваму е една од водечките земји во регионов. Први Да. сме почеле во бившата Југославија со тој модерен начин и денес сме високо котираме. На кој начин вие во клиничката болница Аџи Бадем Систина ги третирате повредите на арбатот? Па ги третирам така како што ги третирав и последните 40 години на медицинскиот факултет. Јас кариерата ја градев таму. Да. Меѓутоа денеска веќе, односно полнам третата година како се наоѓам во Аџи Бадем Систина. Нормално искуството го пренесов таму. Да. А таа болница е, да кажам, помала болница која на едно место има инсталирано сите диагностички помагала. Например, за да дојдам до дефинитивна диагноза, кај пациентот не ми треба повеќе од 20 минути. Све да направам. Од обична слика, преку компјутеризирана томографија, преку магнетна резонанца. Таму јас сум обкружен со тим од неврорадиолози, од радиолози кои одлично си ја познаваат својата струка во однос на магнетна резонанца, во однос на компјутерската томографија, Да. во однос на рентген религрафијата. Значи тоа е многу битно за диагностиката. Така да за 20 минути пациентот може да биде сместен и да почне, ако веќе се индициран оперативен зафат, прифатено на анестезиолог, имам одлична екипа анестезиолози, до мене се неурохирурзи, кои сите заедно чиниме еден тим кој може да згрижи секаков вид на заболување, Да. и вклучувајќи и секаков вид на повреди. Настапуваме во светот со широки и големи серии на случаеви, така да можностите во оваа болница се навистина широки. И после тоа, Постои ли тим за рехабилитација кај вас? И откога ќе се заврши сето тоа, веќе има и физикална терапија. Да. На некој начин се заокружува процесот на лекување. Например, физикална терапија на травматолошката клиника немав, па мораше да се праќа во друга установа. Така да тој процес овде се заокружува. Значи може да се комплетира се на едно место. Да. Не само повредите него, цела патологија на арбетниот столб. Да. Доктор Саровски, ќе може да ни кажете која е најдобрата превенција за болките во грбот и колку е важна физичката активност тука? Пред малце ме носеше еден со кола и ми вика како овој е 5 години помал од мене, а викам од мене 15, и има болки и не може да заврти вратот. Јас викам нема му објаснав, а тоа го објаснувам и на сите, дека начинот на живење, начинот на вежби, програмот на дневното
однесување во животот, начинот на исхрана, се најдобра превенција. Да. Вместо да се седи и се трупа храна, нели, може да се трчкара по вардар, по кејот, може да се вежба дома, има разни видови орбитреци и така. На тој начин се ствара мускулни појас околу рбетот. Да. Мускулни појас и однапред и позади, поготово по позадната мускулатура кој го држи рбетот, да ги превенира со она што почнаме болките во рбетов, да ги превенира можеби и дефинитивниот деформитет кој води кон хируршкиот пат на лекување, и деформитетите, и повредите, а и дегенеративниот процес кај постарите. Да. Оттаму разликата, некој со 90 години ќе го видите трчкара или се движи по вардар, Да. пешачи, а некој со 30-40 години се шета по болниците по конзервативен или по оперативен третман. Да. Кажете ни колку минимално дневно треба да бидеме физички активни за да ги избегнеме овие болки во рбетот и проблеми со рбетот, нели? Па сега кога прашате мене, ја цел живот трчам. По неколку километри. Тоа ми е во 70-тите години, пред тоа во школски услови таму има секаква можност за физичка активност која е под надзор на стручни лица, професори по физичко воспитување. Да. Понатаму таму има школски лекари кои го пратат рбетот за да не дојде до деформација. И најмала деформација го испраќа школскиот лекар на друго место, Да. кај стручни лица кои ќе го води понатаму пациентот. Понатаму вежби во однос на задната мускулатура дома 10-15 денот. Да Многу се е убаво. направат, да. Ако можеме да Грбни седиме и стомачни, уз нели? кафе или уз зиро кока-кола цело време на стол, може да се и оддели време за тој дел. На тој начин е најубавата превенција за болките во грбот, за да не дојде до дегенеративниот процес и да се бркаат желбите со полн ек во животот. Да. За крај на вашето гостување во нашата емисија Огледало на здравјето, доктор Сајовски, дали би сакале да упатите еден совет до гледачите кои што не следат? Па прво, кога ќе се појават болките, нека побарат стручна помош. Нажалост, многу пати ги добиваме пациентите кога се веќе за хируршки третман, а можело да се нешто превенира. Да. Да не се дојде до тоа. Второ, на најмладите кои нормално почнува сезоната, пливат, нека внимаваат каде скока. Да. Затоа што често пати се скока без да се знае дното на таму каде што се скока. И тежината од телото и ударот со главата доаѓа негде на средина или во вратот или во подолниот дел на рбетот. Тие два фактори на сила го кршат пршленот. Нажалост, со него можеме све да направиме хируршки. Да. Да го ослободиме рбетниот сме. Меѓутоа, за сега не постои шаф за рбетен мозок. Да. Например, ако се работи за црево, може да се сострани еден дел. Ако се работи за крвен сад, протеза има. Ако се работи за дишни пат, исто така. Меѓутоа, не постои за сега за мен еден сегмент да го страниме од рбетниот мозок, па се состави здраво со здраво. Таква можност во хирургијата се уште нема. Трето, пораката би било и да тие пациенти кои се напатени во овој дел, за тие стем клетки, веројатно клучот на дефинитивното лекување на тие пациенти кои се парализирани, се наѓаат во тие клетки, меѓутоа со тие клетки, нажалост, многу често сега се парализира. Да. Јас тој проблем го следам со години на Америчката академија. За сега заклучоците се дека имаме одлични експерименти Да. на животни, имаме одлични резултати таму, али за сега, вика, не е that is enough for the human being. Се уште не е за човечкиот организам Да. направени тие клетки. Не се И подготвени. Да. Така да верувам еден ден ќе дојде со една клиничка студија каде што и тоа ќе се прави како со другите органи, меѓутоа за сега се уште не. Има уште многу неодговорено. Ова го кажувам како порака затоа што притисок и навала е се шета на различни места со стем клетки со некои непроварени резултати. Да. Тие стем клетки се недиференцирани клетки, тие може да разраснат и во тумор. Значи може да се направи Така поголема и поголем компликација, проблем. да. Треба внимателно, не само да се тие Инектираат. инектираат. Да. Ви благодарам многу за тоа што одвоивте време и бевте дел од нашата емисија. Се надевам ќе се видиме во некоја следна прилика. Секако. Благодарам и на вас што ме поканавте.
Ние, драги гледачи, продолжуваме понатаму. Останете со нас. Во рубриката Интересни научни истражувања посветени на здравјето на луѓето, во ова издание на емисијата Огледало на здравјето ви подготвивме еден прилог кој говори за тоа дека пријателите го подобруваат здравјето. Погледнете зошто е тоа така. Пријателите се добри за нашето здравје, покажале истражувањата. Резултатите велат дека доколку имате позитивни пријатели околу вас, ќе го намалите стресот затоа што тие се голема потпора за да се изборите со некој проблем. Исто така се докажало дека пријателите може да го продолжат вашиот животен век. Пријателите ги зголемуваат шансите за преживување од сериозни заболувања, затоа што социјалните врски со пријателите покажале дека помагаат да ги пребродите најголемите кризи. За разлика од нив, дружењето со негативни луѓе влијае лошо на здравјето. Во истражувањето кое е објавено во весникот Proceedings of the National Academy of Sciences, учествувале 122 млади и здрави луѓе, на кои им било мерено телесното производство на протеините одговорни за голем број на воспаленија, додека им споменувале стресни случувања. Учесниците кои неодамна искусиле неизгодна средба, имале највисоко ниво на протеини одговорни за високиот крвен притисок, ризик за заболување од срцеви болести и карцином, како и депресија. Затоа се советува да бидете обкружени со позитивни луѓе кои се добри за вашето здравје. За крај, почитувани гледачи, да ве подсетиме дека на нашата имейл адреса alsat.health@alsat.m.tv може да испраќате здравствени теми од ваши интереси, ние ќе говориме токму на нив. Ви посакувам убава и пријатна работна недела, ние се гледаме за 7 дена. До тогаш, довидување.